Колко капки ракия, толкова връчви. Ракия да напълниме. До Господа напред, живи и здрави да ви весите фамилия. Колко капки вино, толкова връчви вино. Сето веселба е от виното, от ракията. Со стари традиции јадети денеска точно напладне. Жителите од село Кучичино ги закроија своите лузја. Со вино и ракија го направија стариот адет, за до година да има повеќе род. Ја откопаа старата ракија од минатата година, а годинава во лузјата оставија ново шише ракија, која таму ќе стои до наредната година. Днешниот ден на Свети Трифун закројуваме лузјето, и потоа одеме на ризот горе, кршиме погачка и се, таа погачка се дели на делови и се паѓа куму за друга година исто да дава погача до нас, исто и пак крша паричка и се собираме сите, од двете страни има, собираме од исток и од запад и на сред цело се собираме, има музика, има пејачи. Закупуваме на Свети Трифон на рекија лозито и оваа година го вадеме. Исто тоа, това за друга рекија за покупуваме, за друга Трифон го вадеме. Откако заврши јадетот со закројување на лозијата, лозарите се упатуваат кон ридот, место на кое се собираат, а кумот носи погача со паричка и се бира нов кум за наредната година. Ова се прави на исток и на запад во селото, а потоа двете групи се собираат на сред село, каде продолжува забавниот дел од манифестацијата. Ова традиција ја го празнуваме празникот Свети Трифун во, за лојзињата, за овоштарите, за овоштарите, за тие работи. И ова традиција е долго време веќе наследено по старите, па обврски да организација и погача со паричка и потоа наследува новиот празникот е Свети Трифун, не е празник на селото, се го празнуваме така по православната нели вера, ние лозарите. Празник на лозарите, пошто имаме тука доста лојзи и црква во селото, сега што се гради, моментално уште не е изградена. Славењето на празникот Свети Трифун во село Кучичино, општина Чешиново, Облешево започнал многу одамна, а се негува до ден денеска. Настаните за денеска завршуваат во доцните вечерни часови, кога впрочем завршува и манифестацијата на сред село.